Жената е вечна муза, а најпопуларна претстава која имаме за жените е онаа за фем фатал. Оваа вечер ќе ви покажам како да го постигнете тој изглед во неколку чекори, бидејќи на жалост ние не сме родени фатални, меѓутоа постојат мали трикови за тоа. Мојот главен трик е класичната шминка која вклучува црвен кармин, потенцирање на очите со лесни сенки и многу убави трепки. Затоа, на почетокот ја третирам мојата кожа со хидрантен нежен крем со заштитен фактор. Потоа ја нанесувам кремастата пудра од Авон. По нанесувањето на кремастата пудра на очите им е потребно малку повеќе сјај и светлина и затоа го користам коректорот за невидливо покривање со фоточувствителни честички. И сега, како крајни чекори, за да добијам сјајна и нежна кожа, одбрав едно многу лесно руменило кое дава бронзен сјај од серијата на Avon Glow. Ќе нанесам од истото руменило и на очните капаци. Ќе ја нагласам природната форма на окото со нанесување на посветли тонови, тука и во основата на окото. Се одлучив за четири бојните сенки на Авон, поточно за оваа нијанса, а наместо моливче за очи, ќе ја употребам оваа темна нијанса и ќе ја нанесам со многу тенка четка. Ако веќе ги следам правилата од старите дебели книги, црвениот кармин оди со црн туш или со црно моливче за очи. Јас веќе си имам своја омилена техника, а тоа е употреба на темна сенка за очи. Независно дали го имам smoky eyes ефектот или пак нежна очна линија, правилото за контурите на очите секогаш важи, така што секогаш водам сметка и за вегите. Јас ја користам истата црна сенка за очи. Завршниот чекор од шминката за очи ќе бидат заносни трепки. Овој ефект го постигнувам со користењето на Супер Драма маскарата, која не само што ги издолжува трепките, туку им дава и волумен. Откако ќе завршите со лицето, доаѓаме до најважниот додаток за фаталната жена, црвениот кармин. Јас преферирам да повторам со пудра врз усните. Кога користам црвен кармин, сакам да го нанесувам со четка поради поголема прецизност. И после црвениот кармин, јас сум подготвена за на црвениот тепих. Ми недостасуваат уште само неколку капки од новиот парфем на Avon Viva, кој е инспириран од поп дивата Ферги.